3, 2, 1. Ако секој бъде малце мрдне со прст, ќе живееме во еден многу поубав свет на секој можен начин. А еве, јас ќе почнам од чистењето на најголемото ѓубре. Јас моментално сум представникот на МСМ, Националниот Планински Совет на Македонија, кој е вклучен во Мрдни со прст од самиот почеток, од октомври-ноември. И до сега ние поддржавме 24 вакви слични иницијативи во речиси сите, во сите региони од Републиката и во 18 точно различни општини. Јас сум човек со деца, сакам моите деца у почист град да живеат во порубена средина, така да мој сапорт имаат за све. Почна со иницијатива да мрда со прст, односно да помага на места, на луѓе кои што стварно им е потребна помош, без разлика дали се работи за чистење или некаква друга поддршка. Јас сум од самиот почеток со нив. Луѓе кои што имаат развиена еколошка свест, по има мотивација дека има надеж. А за оние што се стварно во отсутство на свесност кога станува збор за екологија и грижа и љубов, за дека и нешто друго постои, дека не е само тој што фрла или малтретира, дека и постојат и други околу него, на тие кога ќе се поработи, мислам дека тоа што може да збориме дека да се е подигната. Мал број на луѓе се запаѓаат да направат нешто, да превземат некој чекор, но ме радува, благодарение на вакви иницијативи се зголемува свеста и се повеќе и повеќе луѓе гледат. Мислам дека ова е добар индикатор дека граѓаните и младите се заинтересирани да се вклучат во вакви иницијативи, да допринесат колку што можат за доброто на својата заедница. Ако го изчистиме Скопје, сите ќе имаат бенефит од тоа, така да... А Марко кој мрда со прст, тоа е веќе друго ниво на мрдање, мислам. Oh, yeah.